На покана на Мицкоски, Сијарто е прв странски државник кој ја посети Македонија во време на светска пандемија со коронавирус. Унгарскиот министер за надворешни работи има позитивни очекувања дека до следниот месец ќе биде завршена преговарачката рамка, а во јуни Македонија ќе ги почне и преговорите со Европската Унија. Оптимизмот за евроинтегративниот пат, шефот на унгарската дипломатија го истакна на средбите со македонскиот колега Димитров и лидерите Мицкоски и Заев. По средбата со претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, Сијарто рече дека помошта е за полесно справување на земјава со ковид-19, а Унгарија ќе продолжи да дава поттик и на македонските аспирации за влез во Европската Унија. And based on the request of yours, Во врска со состанокот кој го имавме денеска тука, продолжуваме со поддршка на вашата ЕУ интеграција. И во таа смисла ми е особено драго што ќе имаме барем мал удел во вашиот успех во евроинтеграциите, со оглед на тоа што имаме комесар кој доаѓа од Унгарија за проширување и можам со задоволство да кажам дека е комесар кој што го сака проширувањето. Мицкоски истакна дека пријателите се познаваат во тешки моменти. Смета дека не е важно кој побарал помош, туку тоа дека помошта може да спаси многу животи. Не е важно кој побарал помош, важна е помошта. Важно е дека помошта денес ќе спаси животи, ќе го заштити здравјето на оние кои спасуваат животи. Истовремено ќе продолжам да лобирам, остварувам контакти во рамките на можностите да барам помош за нашата земја. Благодарност и до вистинските херои кои се борат на дневна основа за нашето заедничко здравје. Сакам да соопштам дека многу брзо како партија преку нашиот технички министер ќе поднесеме и уредба до владата за парична награда за оние кои се вклучени во заштитата на здравјето и борбата против короната. Екс-вицепремиерот за евроинтеграција и универзитетски професор Васко Наумовски смета дека посетата на Сијарто во вакви моменти е многу важна и доказ за тоа дека Македонија има искрени пријатели. Истакнува дека Унгарија е силен поддржувач на Македонија и на патот на евроинтеграциите. Добро е тоа што во изминатите месеци го имаме и унгарскиот еврокомесар кој што е одговорен токму за ресорот на проширувањето, имајќи предвид дека Унгарија како еден непосреден сосед на државите од Западниот Балкан, на целиот наш регион, има исклучителен интерес овој регион што побрзо да се интегрира во Европската Унија и преку овој начин на поддршка, меѓутоа да не ја заборавиме и она силна политичка поддршка што Република Унгарија ни ја дава и на билатерален план, меѓутоа и внатре во европските институции, тие само го потврдуваат она што е веќе познато, дека ќе продолжат понатаму искрено да не поддржуваат на овој наш евроинтеграциски пат. Според Наумовски, во време на криза партиите не треба да бидат фокусирани на политички пресметки, а помошта треба да стигне до оние на кои им е најпотребна.